Во најновото издание на регионалните вести ќе гледате. Општина Тетово донесе одлука со која граѓаните ќе можат бесплатно да се паркираат во дворовите на 4 училишта во градот. 72-годишник, враќајќи се наназад со возилото во двор на друго семејство, удрил во малолетник кој се здобил со повреди. Од 21 до 24 јуни во Тетово ќе се одржи филмскиот фестивал Watch Out. Општина Тетово донесе одлука со која граѓаните ќе можат бесплатно да се паркираат во дворовите на 4 училишта во градот. Целта е зголемување на бројот на паркинг места и намалување на сообраќајниот метеж. За време на летниот распуст, дворовите на неколку училишта во Тетово граѓаните ќе може да ги користат за паркирање на нивните возила. Од Општина Тетово велат дека оваа одлука е со цел да се намали сообраќајниот метеж и да има повеќе паркинг места. Со цел да се намали сообраќајниот метеж низ градот и да се обезбедат поголем број на паркинг места, особено сега во текот на летниот период, кога знаеме дека повеќе паркинг места се многу неопходни поради тоа што доаѓаат и голем број на иселеници, и оваа година дворовите на 4 училишта во градот Тетово ги прилагодивме во паркинзи. Се работи за училиштата Лирија, Гоце Делчев, Истикбал и за дворот на гимназијата Кирил Печиновиќ. Почнувајќи од оваа недела до крајот на летот, односно до почетокот на новата учебна година, ќе можат граѓаните да ги користат овие паркинзи бесплатно. Значи, ова се мерки кои што Општина Тетово ги носи секоја година во текот на летниот период, како што кажав, за да се обезбедат поголем број на паркинг места и малку да се растерети сообраќајниот метеж низ градот. Ваква мерка се спроведува неколку години наназад. Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков со свечена академија одбележа 70 години од основањето и 120 години од објавувањето на книгата за македонските работи од Крсте Мисирков. Во овие бурни времења за македонскиот народ, институтот беше вклучен на повеќе начини. Да се подсетиме на предавањето на професорот Виктор Фридман за јазикот во бомбите. Да се подсетиме дека како представник на институтот присуствував на подпишувањето на договорот Frontex. Да се подсетиме дека сме особено горди на зборникот Погледи на македонскиот јазик, што во институтот за македонски јазик за еден месец го подготвивме, обезбедивме средства, го објавивме и го промовиравме заедно со МАНУ, Советот за македонски јазик при владата и филолошкиот факултет Блаже Конески. Овој зборник на 720 страници опфаќа статии од врвни лингвистички имиња од земјата и од странство и представува научен одговор на провокациите во врска со постоењето на македонскиот јазик. Зад квалитетот на трудовите застана еминентен меѓународен редакцијски одбор. Честопати по медиумите доаѓа до израз нашиот темперамент, особено кога некои од нас го искажуваат плурализмот во идеите и ставовите за дневнополитички јазични прашања. Факт е дека македонскиот јазик беше оспорован во обштествено-политичкиот свет, во и меѓу државите кои функционираат низ политички одлуки. Тоа го знаел и Мисирков, кога книгата за македонските работи ја поставил на пет поглавја и во нив, покрај за создавањето на современиот македонски јазик, зборува и за политичките, економските, културните и јазичните предуслови за формирањето на современа македонска нација. Електронските дезинформации се шират и никој не е имун на нив. Тие се закана за општествата. Најдоброто оружје против нив е вистината, порача председателот Стево Пендаровски на денешната конференција «Градење обштествена отпорност кон штетните влијанија на дезинформациите во Република Северна Македонија». Обштествената отпорност кон штетните влијанија, како што е насловот на оваа конференција, мора да биде резултат на целосна и долгорочна стратегија, но и на конкретни политики што ќе ја променат нашата сива обштествена реалност. Конкретно, ако зборуваме за корупцијата, особено на високите нивоа,
тогаш мора да имаме правна завршница во секој поединечен случај. Следен чекор е транспарентност во работата на органите на власта. Секое зацкривање зад превезот на така наречените државни интереси е неоправдано. Сите информации, освен оние од безбедносен карактер, треба да ја бидат достапни на јавноста, затоа што вистината е најдоброто оружје против дезинформациите и лагите. Конечно, за долгорочна отпорност на македонското општество, клучно е образованието. Во образовниот систем мора да вклучиме содржини што се однесуваат на медиумската писменост, а препорачувам и вклучување на политичко образование во духот на демократските вредности во редовниот образовен систем. Следуваат информациите од билтенот на секторот за внатрешни работи Тетово. 86-годишен тетовец вчера во 9 часот и 30 минути во СВР Тетово пријавил дека на 17 јуни во семејниот дом физички бил нападнат од неговиот 54-годишен син и 30-годишен внук од Тетово. Се расчистува и документира случајот. Вчера околу 12 часот и 30 минути на улица Видоје Смилевски Батово, Тетово. Полициски службеници на СВР Тетово лишиле од слобода малолетник од Добарце, затоа што кај него била пронајдена и одземена марихуана. По целосно документирање на случајот против него ќе следува поднесок. 66-годишник од Гостиварска Горна Бањица, вчера во 14 часот во СВР Тетово, пријавил дека околу 10 часот и 20 минути на улица Илинденска во Гостивар, бил физички нападнат од едно лице поради нивни нерасчистени должничко-доверителски односи. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Вчера во 17 часот и 25 минути во СВР Тетово е пријавено дека 72-годишник од Гостиварска Топлица, враќајќи се наназад со патничко моторно возило Volkswagen Golf со гостиварски регистарски ознаки во двор на друго семејство од селото, удрил во малолетник кој се здобил со повреди констатирани во болницата во Гостивар. На местото на настанот увид извршила екипа од Оделенијето за внатрешни работи Гостивар. 43-годишничка од Гостиварско Врапчиште вчера во 21 часот во СВР Тетово пријавила дека на локалниот пат Зубовце Врапчиште била касната од куче скитник. На подрачјето на СВР Тетово вчера била спроведена акцијска контрола на возила кои вршат јавен превоз на патници, при која биле санкционирани повеќе прекршоци. На подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово, вчера од 12 до 17 часот беше спроведена акцијска контрола на возила кои вршат јавен превоз на патници, автобуси, комбиња и патнички такси возила. При контролата било утврдено дека 7 возила вршеле јавен превоз без потребните документи и на нивните возачи и собственици ќе им бидат изготвени поднесоци по член 284А од Кривичниот законник. Покрај тоа санкционирани биле и 3 возила кои имале неисправни сопирачки и едно возило со други технички недостатоци. Санкционирани исто така биле и 10 други видови сообраќајни прекршоци. Од СВР Тетово потсетуваат дека вршењето јавен превоз без потребните документи представува кривично дело за кое е предвидена парична глоба, додека оние кои имале неисправни сопирачки ќе се соочат со парична глоба од 400 евра во денарска противредност и веднаш ќе бидат исклучени од сообраќај. Секторот за внатрешни работи Тетово повторно укажува до учесниците во јавниот превоз на патници редовно да ја проверуваат техничката исправност на возилата кои ги управуваат и со кои превезуваат патници, но и задолжително да ги поседуваат законски предвидените документи, лиценци и слично. Со тоа непосредно ќе придонесат за нивната и за безбедноста на нивните патници. За два месеца во Тетовско-Гостиварскиот регион се санкционирани стотина моторџи и возачи на електрични тротинети. Од МВР апелираат до граѓаните дека треба да ги почитуваат правилата со цел да го заштитат собствениот живот. Казните се движат од 50 евра нагоре, но пак ќе повторам, не е битна казната. Значи не е работата да избегнеме казната од полицијата. Битно е да се заштитиме себе си. Да заштитиме себе си и другите учесници. Ако не правиме сообраќајни прекршоци, нема да има сообраќајни несреќи. Затоа што сообраќајната несреќа секогаш има причина.
секогаш има дали некој возил брзо, дали некој некому пресекал пат. Значи, ако ги почитуваме правилата, на тој начин си, ние велиме полицијата. Да, полицијата си ја врши својата работа, гледате, и лјадници казни се пишуваат, превентивно работиме на терен, но сите сме безбедност. Сите мора да придонесеме за нашата лична безбедност пред се, а и за безбедноста на другите. Од 21. до 24. јуни во Тетово ќе се одржи филмскиот фестивал Watch Out. Проекциите ќе се прикажуваат на отворено во дворот на Музеот на Комунистичката партија на Македонија. Отворањето на 11-тото издание на филмскиот фестивал Watch Out во организација на Центарот Лоја ќе се одржи утре во 20 часот, а проекциите на филмовите ќе се случуваат во период од 4 дена. Ова издание ќе има богата програма на филмови и работилници од меѓународно признати филмски режисери, продуценти, автори и артисти. Ова е 11-то издание на фестивалот Watch Out, кој ќе се случува традиционално на амфитеатарот пред музеот на Комунистичката партија на Македонија. Едно место кое има прекрасни услови и ние веќе успеавме со нашите активности да тоа место се препознае надвор од тоа што беше познаено како место каде што луѓето може да се дружат креативно, каде што тука може да гледат и последните постигнувања од филмот. Би сакале да нагласиме дека ова едиција на фестивал и самото постење на Лоја веќе 23 години немаме ниту една и никаква поддршка од самата државна институција, ниту од локалните власти. Така цело време ние користиме вакви прилики да кажеме дека ние сме заинтересирани за соработка, но вистинска соработка. Така да е тоа двострана. Оваа година програмата на филмскиот фестивал носи разновидност на филмови од повеќе од 85 земји. Од целиот свет сме имале филмови, од почнувајќи од регионот па до Америка, Австралија, Сингапур и така натаму. Филмовите што се победници на овој фестивал за се од Сингапур е Familiar Strangers за категоријата на документарни филмови. После на експериментални и анимирани филмови го имаме We Are the Earth of Франција и на третата категорија, што е категоријата за кратки филмови, го имаме Un lugar limpio y bien iluminado, че është нга Аргентина дhe и Венецуела. Сите овие филмовите, сите имат превод на англиски за време на фестивалот Watch Out. Hello, my name is Eloise. I'm a French volunteer in Loja. I'm so happy. Јас се викам Луис и сум француски волонтер тука во Лоја. Сречна сум што помогнав со другите волонтери во преселекцијата на филмовите. Беше многу убаво затоа што има многу различности, многу земји и јас сум многу сречна што и помогнав на Лоја во ова. All the young volunteer was a great experience really. Моето име е Албон и сум француски волонтер во Лоја. Ние работевме на преселекцијата во Watch Out фестивалот и беше многу убаво искуство, зашто работевме сите заедно. Сакам да се заблагодарам на тимот на Лоја што ми ја дадоа оваа шанса да бидам дел од овој настан. Инаку на представници на Лоја, утре ќе им биде врачена награда од председателот на државата за нивните заложби во изминатите 23 години од постоењето.
Ги завршуваме регионалните вести. Пријатно!